Социјал-демократскиот сојуз на Македонија и коалицијата, синоќа на партиска конвенција во Битола ги представија Наташа Петровска, кандидат за градоначелник на општина Битола и кандидатите за членови на општинскиот совет во овој град. Во своето обраќање на конвенцијата во Битола, Петровска ги представи проектите кои ќе ги реализира во својот мандат, бидејќи како што нагласи, во наредниот период Битола ќе ја водат луѓе домакини. Кандидатот за градоначелник од редовите на СДСМ исто така го изрази задоволството што предизборниот кара ван на партијата започнува токму од Битола. Партијата започнува токму од Битола, изборната кампања започнува токму од Битола. Тоа е за нас посебна чест и задоволство. Очекуваме навистина длабока победа во нашиот град. Главните проекти кои што го тиштеа нашиот град беа офицерскиот дом, проблемот околу спортот, значи со мултифункционален спортски комплекс, влезовите во градот и низа други кои што ќе имате прилика да ги слушате на самото представување оваа вечер. На синокешната партиска конвенција на СДСМ и коалицијата во Битола говореа и генералниот секретар на СДСМ Александар Кирацовски, како и пратеникот Васко Ковачевски. Ковачевски во своето обраќање пред присутните ја изрази својата увереност дека Наташа Петровска е кандидатот што може да ја донесе победата на овие локални избори и како што посочи да донесе позитивна промена во градот, а Битола во иднина да прерасне во европски град. Носителот на листата кандидати за советници Валентин Груевски, како што рече, очекува 31 кандидат, дури 19 од нив да бидат идни членови на Советот на Општина Битола.